Кочанчани, виничани и зерновијани се надеваат дека со третирањето против комарците ова лето ќе видат малку раат од овие досадни и непријатни инсекти, што не е случај со жителите на општина Чешиново-Облешево, чиј градоначалник одбил да издвои средства за оваа намена. Веројатно според логиката, ако мене не ми пречат и можам да ги издржам, тогаш можат и граѓаните. Инаку само во Кочанско ќе видат третирани околу 120 хектари со средство за уништување на комарците, а во целиот источен регион вкупно 470 хектари. И во Штип, например, ќе бидат третирани 120 хектари. Прскање ќе има уште во 6 општини од регионот. Прскањето на предвидените површини во целост ќе се изврши рачно и ќе чини 1,9 милиони денари, при што секоја општина учествува со собствени средства пропорционално на големината на површињата што ќе се прска. Прскањето со авион отпадна поради превисоката цена и поради тоа што стручњаците сметаат дека ефектите од земското прскање се поголеми. Не знам да ви кажам, треба да биде ефикасно. Само да не испадне лаже нешто, ќе прскат, немам уште ништо, кој знае. Па би требало да се прска. Па не знам, не сум се позајна, ама треба да се прска. Веќе 15-20 години не е прскано. Дали има потреба да се прска? Како не треба, има потреба. Ама кога ќе ефектот од мене? Па да, тоа одамна беше кажано на вестите дека ќе прскат, ама требаше да сега, оти деца сега испопаа комрците. На последната седница на Советот на Општина Кочани, советниците на СДСМ проценија дека сумата од 1,9 милиони денари е несоодветна и дека нема да има фајда од прскањето. Од Центарот за јавно здравје од Скопје, кој го доби тендерот, велат дека третирањето ќе ги даде очекуваните резултати. Според планот, прскањето ќе се изврши во три наврати во наредните три месеци на истите површини. Едно е сигурно, доколку овој начин на третирање на комарците се покаже економичен и ефикасен, тогаш и во иднина...